судовите немаат никаков авторитет кај граѓаните, а војската и полицијата се со поголема доверба од медиумите, покажува анкетата на Институтот за демократија, Societas Civilis. Според резултатите кои можат да се видат, позиција со најмногу доверба изградиле верските заедници, војската и полицијата на локалната власт и медиумите. Веднаш по нив се невладините организации, јавна администрација, претседател, собрание, влада и други. За на крај од оваа скала на доверба да се најдат судството и јавното обвинителство. Ова истражување е последно од серијата кои се направени во последниот период, но некои значајни поместувања, освен во делот на политичките партии, нема. За нас најважно и понатаму останува прашањето зошто судовите и јавните обвинителства се со толку мал авторитет кај граѓаните. Денеска ништо не функционира, тоа е проблемот. Ни суд функционира, ништо не функционира, ни здравство, ни ништо немаш. Тоа што се корумпирани и тоа многу. Тоа е моја мислење. Многу ти има крадење. Многу крадат. А пази. Па ти не работат како што треба. Што ќе има добро? Паричка кога му даеш, ќе добиеш. Нема пари, нема ништо. Друг важен дел од ова истражување е што повеќе од две третини од граѓаните, дури 69%, сметаат дека животот во државата се движи по погрешна насока. Зошто одиме во грешна насока? Е, од дека ние да знаеме, не е тоа до нас. Тоа државата тамо треба да си реши, ние што ќе решиме? Прво и прво, мое мислење, народот нема слога и затоа такви работи доаѓаат. Знаеш како се разтргнати, партиите се за никад. Ете, тоа е тоа. Не може да се оправи тоа никогаш. По мое. Нема што да се покаже, многу има ајдуци, многу. Они гледаат за нив, не гледаат за нас. Теренската анкета на Институтот за демократија била спроведена во периодот 22 февруари до 9 март годинава, на примерок од 1002 испитаници над 18 годишна возраст, на целата територија на државата преку методот лице в лице.